Децата со посебни потреби од двата дневни центри во Штип создадоа уметнички ремек дела. Станува збор за проект кој вклучува работа со платно и бои под водство на ликовниот уметник Стевче Митев, кој на овие дечиња им даде посебна можност за уметничко изразување. Секое дете у себе си има пориви, си има свои желби, си има еден свој свет, кој што во овој случај се ограничени можностите на кои што тие деца можат да ги извадат тие свои емоции, свои чувства. И така се обидуваме ние тука со вработените од центарот да можеме да барем малце придонесеме и да им помогнеме со наша помош да они тие свои пориви, нариви внатрешни ги пренесат на слика. Она што ги оставило Митев и вработените без зборови е способноста на децата да се изразат преку уметничка слика, создавајќи вистински ремек дела со сосема мала помош. Сите овие, значи, потези, сите движења кои што можете да ги забележите се од децата. Конкретно во овој случај за оваа слика е Александар. Мојата цел е да ги не ограничиме, туку да ги упатиме тие негови движења како и да ги оформиме како конкретно нешто што би, нели, визуелно изгледало многу убаво и многу привлечно за окото. Целта на проектот е двострана, да може целата јавност да ги види индивидуалните капацитети на овие деца, но и самите деца да можат да се почувствуваат повеќе прифатени во општеството. Освен тоа што ние сакаме да се покажеме и да излеземе од маргините на дневните центри, односно на институциите, е тоа да бидеме видени од пошироката јавност, а воедно и да побудиме позитивни чувства кај децата, дека нивните дела ќе бидат видени, ќе бидат вреднувани, се јавува чувство на исполнетост, позитивно чувство и на емоции, на радост, кој што и покрај тоа што долги години работиме во дневниот центар, јас лично сум изненаден од можноста и од делата кои што се раѓаат во нивните фантазии. Она што порано било запоставувано е индивидуалноста на секој од овие деца, нивните личности и емоции, нивните животи. Тие најдобро ги изразуваат преку уметноста и на тој начин повеќе му дозволуваат на светот да им се приближи и да ги разбере. Сите овие уметнички дела граѓаните ќе имаат можност да ги видат на отворена изложба во галеријата Безистен од 9 до 16 октомври.